Дали македонската полиција располага со разузнавачки информации дека се подготвуваат терористички акции или атентати врз Али Ахмети и Никола Груевски? Во континуитет се пројавува одредени закани, особено закани према претседателот на Демократска унија за интеграција. Господинот Али Ахмети. Господинот Али Ахмети, да. Кои косовски политичари стоја зад групата која минатата година делуваше во диво населје Куманово? Хашим Тачи, Рамош Харидинај? Рамош Харидинај и структури блиски до него. Македонската полиција располага со информација дека група составена од 40 косовски терористи и криминалци настојува да киднапира блиски роднини на врвни македонски политичари и функционери. Има такви најави? Заканите се актуелни. Дали и кој го вклучи македонското криминално подземје да одигра ролјата на Земунскиот клан во одредени политички разврски на македонската политичка сцена? Дали на припадници на криминалното подземје им е ветено дека ќе бидат амнестирани по промена на власта во рамки на Република Македонија? Не би сакал да шпекулирам дали им е ветено нешто, но очекувањата нивни се недвосмислено јасни и за тоа се ангажираат. Во Центар, понеделник, 22 часот.